Пошто Македонија заслужува претседател. Еден претседател има. Да се може да кажам 2-3 збора претходно. Да. Само 2-3 збора. Сосема Кусо, ќе го терене моаветот потоа. Прво, или ќе се наоѓа во овој град. Морам да искажам огромен пиетет кон човекот кој ми даде најголема шанса во мојот живот. Без дилеми најдобриот градоначалник на сите времења во Република Македонија. Но дозволите ми да споменам еден човек кој е исто врзан со овој град и со мојот живот. Бескрајна благодарност на председателот Борис Трајтовски, кој во најтешките времења за Македонија го постави за свој најблизок советник и пријател. И конечно, пред да се вратам на нашата шармантна домакинка, и го честитам од се срце успехот на ракометарите на Металург, а се надевам и на Ванда. Това е најдобра потврда за оно што го зборувам со денови на македонските плоштади. Македонија може и заслужува да се споредува со светот, а не само со самата себе си. Сега, зошто Македонија заслужува претседател? Затоа што Македонија досега немаше претседател. Значи, да станеш претседател на Република Македонија не е само да си го направиш личниот кеф. Да се фалиш пред деца и пред внуци. Треба стварно нешто да придонесеш за оваа земја. Да бидеш само колку да бидеш, за мене не е исполнување. Јас сакам да придонесам за сите вас, колку знам и умеам, а не да пишувам во биографијата дека сум бил нешто на некоја функција. Добро. Во Кумина, Струмичиот и Радовишкиот регион, ова е земјоделски крај, искрено, знаеш ли што се случува со земјоделците во земјоделството или те изненади тебе? Мислам, не можам да кажам дека знам, ние дојдем од Скопје. Знам од телевизија, знам од кажување, знам од пријатели кои имам многу во овој крај и во другите земјоделски краишта. Нито која ќе ја чуете таа шемерна вистина за луѓето кои живеат од земјата и кои не хранат сите нас, тоа ги надминува и најцрните ваши соништа. Не можам да верувам дека маката, јадот, трудот на македонскиот земјоделец е апсолутно безвреден во очите на оние кои владеат Македонија 8 години. Чинам дека таа категорија луѓе практично нив не ги интересира. Дури и во делот на субвенциите, дури и во делот на откупот на тутунот, тие успеа да направат подоба на ваши и наши. Значи, некој добива пари, некој ги прави договори. Земјоделството требаше да биде, и наша заедничка вина е што 25 години наназад не го направивме стратешка гранка во македонската економија. Али овакво понижување на македонскиот земјоделец, ја не памтам во мојот живот. Бев на делот стрибвите изминатиот период додека трае кампањата. Што може председателот на државата да направи за земјоделство? Слушнавме многу мака. Знаете што ме прашуваат сите овие денови? Има само 9 члена во Уставот, тоа се ингеренцији денек као за британска кралица, тоа е символична функција, повеќе церемонијална. Никој не ви забранува, кога ќе бидете председател на Република Македонија, да зборувате за кој сакате проблем кој го мачат македонскиот човек. За кој сакате проблем. Не мора да пишува во Уставот дека председателот се грижи за земјоделците. Ама сигурно пишува во Уставот дека македонскиот председател мора да се грижи за сите граѓани, учително и за земјоделците. Слушаме е на другата страна идентификација со владините политики, дури и фалби за тоа дека тој, сегашниот претседател и владата се тим. И вие ќе работите вака тимски со владата.
Sam moram ovo da okažam i za da vidite dobro. Ovo smo okažali na zajedno. Daj Bože, onda vide premijer. Daj Bože. No, ako mi Zoran Zajev ne raboti u interes na makedonskite građani i u interes na Republika Makedonija, i na nego ke mu kažam stop. Sigurno. Во програмата, ова прашање сакав и вчера да ти го постам, но и денес како тој да редат. Велиш, председател на несрекни луѓе е неуспешен председател. Е, ајде како да ги направиме луѓе во Македонија срекни? Секој има право да се ја бара среќата каде сака, но мојот став е дека најсрекен си народната грудка. Најтешко ми е кога гледам дека децава бегаат од Македонија, затоа што немаат никаква шанса да си ја најдат среќата тука. Значи, што е чарето? Чарето не е, почитувани граѓани, да барате бугарски пасоши. Не го обвинувам што го правите тоа. Бугарија е членка на Европска Унија. Србија преговара. За некоја година ќе стане и таа членка на Европска Унија. Албанија најверојатно добива во јуни кандидатски статус. И тие ќе станат дел од Европа. Црна Гора помина неколку поглавја. Сите тие пасоши се плашат дека ќе ги бараме затоа што среќата ќе биде повеќе таму, во туѓиот, во белиот свет, отколку во својата земја. Јас ќе направам се што можам, луѓето да добијат овде шанса и тука да бидат среќни. Не можеш да бидеш посреќен, освен дома, опружен со најблиските и најсаканите. Благодарам, ова е десетото начало во програмата на Стево Пендаровски, кандидат за председател на Република Македонија. Поштовани, ќе ми дозволите уште неколку точки да набројам од мојата политичка платформа, за која верувам дека треба заеднички да се испорим. Чи прва и основна работа, која му личи на еден председател, е да се обиде со сите сили, да ги надмине овие делби со кои го поделија македонскиот граѓанин по сите можни основи. Чи не постои сектор, не постои регион, не постои професија, во која не поделија на наши и ваши. Спомнав неколку законски проекти кои важат само за членовите на партијата. Има уште многу. Замислете, во оваа земја не можете да се вработите ако не сте член на владеачката партија. Во оваа земја, ако се прават списоци за технолошки вишок, први за терање се припадниците на опозиција. Во оваа земја, ако примате социјална помош, нема да ја примите ако сте од опозицијата. Во оваа земја има две категории на граѓани. Едни, нивни, и сите ние други сме во категоријата, во графата останати. Моето тажно чувство е дека таа втора графа, властодржците до сегашни во Скопје, воопшто не ги интересира. Затоа имаме странична стапка на иселување. Демографските индикатори се катастрофални. Внимавайте на овој податок кој е вистинит, а не е јавно откриен. Во последните 5 години од Македонија се иселиле повеќе луѓе, не само млади, отколку во периодот 91-96. Може да верувате, во време кога имаше војни околу нас, во време кога не знаевме дали ќе ја биде Македонија, во време кога не бевме членки на Обединети нации, пак постоеше некоја верба дека може би овде ќе ја биде работата и тука ќе ја најдеме среќата. Во последните години, во некаков си налоден мир, повеќе луѓе бегаат од својата земја. Никој не е напади од надвор, нема никаква очигледна закана, ниту од натрешен конфликт, а луѓето ја напуштаат Македонија. Политиката раздели па владе кумуваше на ова расслојување невидено во историјата на македонскиот народ и македонската држава. Во делот на економијата. И ова е податок за неверување. Значи, Македонија во последниве 3 години има поголемо социјално расслојување, значи најбогатите и најсиромашните, поголемо од Соединетите Американски држави. Тоа е податок на Светска банка. Значи, некој аз дисува од пари, некој не знае што да прави, има хеликоптери, авиони, јахти, не знам сметки каде.
каде му студираат децата, што коли возат, а некој се бори за колка лев. Такво социјално расплојување меѓу македонските граѓани не е било никогаш во ниту еден предходен режим, не само во бивша Југославија, никогаш во историјата. И на тоа кумуваше таа лоша, необмислена политика во која една партија се форсира, една фамилија се форсира и еден човек на таа пирамида се форсира. Дали постои решение од оваа ситуација? Јас го гледам. Ве замолувам да го видиме заеднички. 13. и 27. април се клучните датуми во последниве години. Нема да имаме подобра шанса во наредниот период да ја смениме работава на подобро. Што е потребно? Нови лица, нови политики и комплетно нова политичка структура на власт во Скопје. Досегашните властотрсци се стари и служени транзициони политичари. Не ги гледајте нивните лични карти колку се колку години имаат. Тие се по 10-15 години на власт. Првиот човек на досегашната влада има повеќе години помината од сите политичари кои биле активни од 90 до денес, повеќе од половина од македонската транзиција е на власт. Мислам дека од нив видовме што можат, колку можат. Јас ви тврдам, толку знаат, друго немаат намера да прават. Затоа да им кажеме благодарам и да донесеме нови луѓе на 13. Почитувани историчани, ја немам обичај да држам политички предавања за работи, но вие ги знаете подобро од мене, за животот и политиката која живеете секој ден.